Uči me, majko, karaj me, kako da ja zimam Liljana. Liljana moma ubava, Liljana edna na majka. Uči me, majko, karaj me, kako da ja zimam Liljana. Добро вечер, ново издание на улица Македонија, во новата сезона на улица Македонија. Јас нема да кажувам некоја посебна најава за мојот и ваш вечерашен гостин. Благоја Чуревски. Добра вечер. Добре ми дојде. Добро нашол. Благодарам на поканата. Огромно е задоволството да ни бидеш на улица Македонија, да прошеташ низ улица Македонија, затоа што твоето име и презиме е запишано таму негде со многу црни и големи букви, кога станува збор за актерство. Да, благодарам. Ти си човекот со кој што растаја многу генерации. Во светски рамки би бил нисто равниште со Ентони Хопкинс. Би имал неколку вили, палата, цел возен парк и може би некој авион, но во Македонија материјалното може би не можеш да го истакнеш како нешто кое што ти е заработено во текот на оваа богата кариера, ама претоставам дека срцето ти е полно и душата ти е полна, затоа што со твоите симпатични, колку ги имаш, 69 години, работиш како да си прв пат на театарската сцена и имаш ентузијазам и енергија, да, како за еден млад студент. Мене сеја ми ласка што каже Ентони Хопкинс. Но јас имам големи богатства, имам прекрасни две деца, син и ќерка, имам прекрасна внука, Гала најмала, имам прекрасна внука која што е актерка во Битолскиот народен театар, имам прекрасна сопруга, имам брат, тетки, братучеди и така натака. Вили имам, тие за сено шо си, имам 3-4, да. Имам кола, имам автобуси на ЈСП и така. Мене тоа не ми... Некоја што ти требаат, ама мислам дека парата колку краси, толку и гнаси, ако не знаеш да бидеш пред се човек. Бадијала ти се парите. Мирна единица за среќа не е пари. Па и не е, сигурно. Не е што. И мене ме прави среќен која ќе видам некој колега колку добро одиграл во некоја представа, колку јас добро сум одиграл, јако на овие 69 и нешто години, нели? Сакам да играм на сцената, тоа ми го продолжува животот, да речем. Ако може да се каже така. Тоа ме прави среќен, богат. Магионичар. Во едно твое интервју, многу интересно, викаш, родителите ме научија на честност. Ние сме воспитувани да донесеме во театарот, а не да изнесеме. Потекнуваш од најтеатарското семејство во Македонија. Твојот татко Трајко има играно во првата представа на македонски јазик, само морам да се подсетам, Платон Кречет. Платон Кречет. Да. Твојата мајка исто така е актерка во Битолскиот, била актерка во Битолскиот театар, твојот брат е сеуште таму. Да. Што се сменија во генерациите? Велиш, ние бевме воспитувани да донесеме во театарот, не да изнесеме. Зошто е сега обратно?
Ако е обратно? Па не знам колку е и обратно, но тука ќе одговори веројатно точно на некој на некоја состојба која што била. Она можда не е ни променета многу, но во театарот мораш да даваш ти. Не можеш да бараш да ти даде театарот. Ти ќе дадеш таму, а после тоа ќе се добијат сите тие награди, нели, признанија. Да те сакајките публиката ти исто така си дал за да ти даде она. Не го разбирам тоа дека сеа доаѓаш, не сакам да зборувам за нас, за не може со едно песниче и со едно одиграно логиче да стане звезда. Звезда макотрпна работа, сака работа, па се после. Сменија критериумите од тогаш? Треба да биде еден, што треба еден актер во себе да носи, што се треба да одигра, како се треба да се представи себе си за да биде на некој пиедестал? Па треба Бог да му дал. Значи, јас секојаш велам дека Бог дава 0,1%, а 99,9% е работа. И ако ги имате сите тие 99,9% работа, а го немате тоа 0,1%, па дијала ви. И обратно, го имате тој 1% од Бога, а немате 99%, театарот е жива материја. Секогаш е ново. Дури и која гледате дома, е сега ова која ќе го гледаат нашите ценети гледачи, ќе го гледаат некој во папучи, некој можда жешко ќе биде, ќе го гледа по кратки панталони и така на. Но која ќе го пушти вториот пат, е различна и атмосферата и се. Дури и таму не е исто, а камо ли во театар. Секоја вечер си друг во представата. Зависи од партнерот, зависи како тој ќе ти пренесе чувства. Тоа е. Мајсторијата е во, по мене, во работата. Во вербата во тоа што го работиш. Без, во љубовта. Без труд. Во девствеността тоа што го правиш. Секојаш си првпат сега во тој момент. Нема, сум го играл јас ова тогаш и тогаш, затоа целата екипа е сменета. Сме. Денеска малку мислам дека се изгубија мерилата и критериумите за поединецот. Значи вредностите на Бојана или на Чуре. Сега малку се тие изместени. Некако се е со некоја книжка, ќе дојдеш со книжка и ти мислиш дека се става. Не може, во уметноста не може. Во ниједна работа не може, посебно во уметноста никако. И тоа е најголемата грешка на многу од нашиве кои што ја водат оваа држава, дека мислат дека имајќи ја книжката, јас ќе бидам подобар актер. Нити ќе бидеш, нити си. Особено ондека што им треба било што. Талент. Да. Ајде да вратам малку на назад. Интересно дека си роден во Велес, а средно и основно образование завршуваш во Битола. Да. Зошто во Битола? Како дојде до Битола? Ти добро го постави, почетокот ја постави на емисијата со тоа што кажа дека татко ми играл во првата престава Платон Кречет. Таа е првата престава одиграна на македонски јазик. Инако татко ми пред тоа играл во групата Боеми на Петре Парличко, на мојот кум, негов кум. Играл во трупата на Димче Трајковски и така натак. Но мајка ми била во Куклениот театар, во Силјан Штркот, во првата престава играла. И јас сум роден во Велес, мајка ми била бремена. И од Скопје, јас живеевме на Загребачка 12. И отишла кај свекрва и таму ја фатиле болки и таму кај што живее сега чичко ми, односно кај што живееше, таму сум роден со бабица. Во тоа време немаше другачија со бабица. Иначе мајка ми е Штипјанка, а јас с 51-ва ние сме заминале од Скопје, брат ми е во Скопје роден, тука. Добро. Во крштеничето му е пишува во црквата Свети Димитрија крстен сум и таму пишува Благој Чорески, роден во Скопје, 9.9.47, го восприе неговиот кум Петре Прличко. Роден во Скопје, пишува. А не е битно кај си роден. Јас во Битола сум растен и затоа многу повеќе се чувствувам битолченец отколку велешанец. Родното место ми е Велес, јас не можам
Da bi, no ako zimeš po godini, po staž, da rečem, ja sam Skopjanec. Zašto? Zato što 68. zaminuvam na studiji vo Sofija, 71. završujem 25. maj, dođam vo Skopje. Во Скопје се вработувам од Драмски театар, зашто бев нивни стипендист. И од 71. 1.9.71. јас сум во Скопје. Зошто отиде во Софија да студираш драмски уметности? Не, во Скопје не те примија? Не, не, немаше во Скопје. Скопје има, тек после наш голем актер ја оформи академијата, Илија Джувалековски со Илија Милчин, со Димитар Чостаров. Немаше, тогаш немаше, имаше во Белград и отидовме јас, Диме Станковски, режисерот. Полагавме во Белград и јас полагав на режија, зашто сите мои другари беа режисери, нели така одиш, као стадото. Првиот и после по него. И паднавме сите, и јас, и Диме. И Диме отидоа во Софија, и јас исто отидов со нив и таму ме приме, ја завршив 25. мај 71. и дојдам во Скопје. Како го паметиш своето прво вработување во драмски театар? Како го паметиш тој ден? Како, како не знам како иде принципот на вработување? Не се, тоа... Треба некоја представа ли да имаш? Колку колку време имаме за емисијава? Па 20 сати имаме? А не. Е па добро, за 38 ќе ти ја раскажам. А значи, во кратки црти скрати нешто? Во кратки црти да ти кажам, сите тие колеги кои што беа во драмски беа, да не речам, мал, на известен начин ученици на татко ми. Затоа што, да речеме, Ацо Стефановски, Гешовски, Димитар, и ретре други, Дарко Дамевски. Он бил со Круме, заедно играле со Крум Стојанов. Со Илија Джувалековски, со Милчин. Таа генерација, овие биле како, како се вика тоа, калфи. Како калфи, дојше. Другарот Чорески игра, другарот Милчин и така. Тие сите беа со татко ми другари. Кај, за мене беше природен тој пат јас да седам со нив, да пијам по два дена, по три, заедно со нив. Да пиеш, што пиеше? Зашто... Пиеш сите алкохоли, што може. А затоа сега... Не, не пијам, да, не пијам 20. Ова е коли... Не ме бидуја за пијање, не се маткај со пијање. Така да, некако природно јас бев со нив. Они ме речунаа како нивно дете. Јас им благодарам многу што тие ми дадоа и што ме што ми направија, ми трасира еден пат по кој што јас сега колку можам го уште повеќе го доправам да продолжува натаму за младите генерации колку можам. Која беше првата представа што играше на драмски театар? Првата представа што играв беше Болен Дојчин и во исто време ја правевме и и свадбата на Дарко. И одма после тоа ја направивме Болва Вуво и тоа беше. Мислам дека ќе видиме и некои фотографии од тие представи. А не, ова е од покасен период, да, од ова Болва... е Сили во воздухот. Со Ацо Јовановски, неговиот зет. Стојановски Ненад, Саво Томич Шминкерот и мојата маленкост Благој Чорески. Тоа е припрема пред да излеземе на сцена. Имаш одиграно преку 100 лика во својата кариера? 150, не сум сигурен. Не ги брам, тоа жена ми. Она е, ти води статистика, ти... Она ми е прес-клипинг. Е, па добро. А, добро, си научил нешто од нове генерации. Имаш некој странски збор, метнуваш. Сме работеле таму. А, добро, добро. Ние работеле на времето со прес-клипинг. Добро. Луѓето секогаш те поврзуваат со хумористични изданија, затоа што, еве, јас можам да кажам, релативно сум помлада од тебе, но израснав во моје време, кога бев дете и кога беше недела, и кога се правеше генералка популарно, не знам дали се сеќаваш во недела, баба ми обавезно во 12 слушавме Хихирику. Израставме од најмали нозе. Потоа имаше женски оркестар, Балкан бенд. Но викаш дека во својот живот најмалку имаш одиграно улоги во комедија. Не, имам одиграно, но речи си ниједна не ми е за комедија, награди кои што ги имам, ниједна не е. Се сум играл сериозни овај улоги. Фактички актерот мора да биде сестрен, да знае се да одигра. Можно ли е тоа? Можно ли е еден актер да биде одличен и во комедија и во... Апсолутно. Ако е талентиран, ако е добар актер, да. Ако не е,
ne može da bide. Dobro. Mehaničar je dobar mehaničar, bilo koja kola da mu je donesete, to što je od mehanika će ga popravi, znaje. A zašto toga što je koja slušame deka, da, toj aktor je dobar vo takvo izdanje, za ta uloga je dobar toj? Vjerojatno poveće go gledale tako ili poveće go sakadat kako to. Komedijata je poteška, mene mi laskaš se to. За да играш во комедија, да ги насмееш, е многу, многу потешко. Многу полесно е за да те расплача. Да. Во овој момент нема ни да не, успееш. Не, нема. Срекна сум со и убаво ми е во, во твое друштво. Чуре, битно ли е кога ќе, како викаат, кога ќе си ја фатиш работата на почеток во еден правец, да, да внимаваш како актер, кој жар ќе го фатиш? Битно ли е поставувањето на, на кариерата како актер, да да биде од почетокот да внимаваш што тоа ќе биде? Или можеш во текот на својата кариера да, да смениш? Јас мислам дека мојава професија и твојата, секојаш треба да бидеш спремен на предизвиците и да ги создаваш, ако треба, за да видиш до каде можеш да стигнеш. Јас стално се преиспитувам, секој ден, секоја сабајле, секоја проба. Сега во моментот ја работиме квартетот Роналд Харвуд, во Македонски народен театар. Зоја Бузалковска е режисер, Емил Рубен ми е колега, нели, една машка улога, и јас играм, Лиле Велянова и Катина Иванова. Еден прекрасен квартет, таму по години сме тука некаде, се работи за оперски пејачи, кои што работниот век им завршили, веќе стигнуваат некаде. Кај нас тоа е многу лошо, која ќе се каже, нели, гериатрија, ама стигнуваат таму и таму имаат свој некој живот, своји сеќавања и така натака. Така да, мораш предизвиците сам да ги правиш, да видиш, посебно кога си млад, мораш да се испиташ во се. Во све. Многу е лошо ако ти, небе, јас не ќе можам ова да го направам, и ќе се стегаш и навистина не ќе можеш да го направам. Напротив, кога си млад, можеш да се фрлаш во, во оган. Ја предлагам малку да одмориме со една песна што тебе ќе ти биде многу драга за тоа што е за твојата битола. Ако одам во битола, ке порачам до три пајтона. Први мене ке носа друг.
drugi čalgi da svirat. Treti me rak doma da nosam. Prvi me rak da nosam, drugi čalgi da svirat. Treti me rak doma da nosam. Ej, mori mome, kako da rečam, za Soluna, za Stambola, bitola ne dava. Soluna za Stambola bitola ne davam. Za Soluna za Stambola bitola ne davam. Aladar je, ovo kako da sam ja naračival. Moram da kažem deka ja sam ja slušal po staroje. Eh mori mome, ne milo mome, eh mori mome, како да речам? Оне би тулченец, најдобро ги знае работиве. Не, не, на вистина, така сум ја слушал. Спаса ке се исправи. О, колку сме седеле на оваа песна. Фала за Спасе, Злате и Марко. Одлично звучат. Спасе и Марко? И кој? Спасе, Марко и Злате. И Злате. Злате. Злате спомна пред кратко време, кога те гледаше во Балкан Бенд, како тоа брзо изгледа. Што да ти вика, јас не знам ова како го извел чора. Може треба да ми покаже некоја финта. После емисија. После емисија, часови, нема проблем. Викаш, седевме, ја слушавме песнава. Дали е вистина, оние работи, муабети театарджиски, што сум ги слушала јас, дека, што за разлика од денес се малку далечна приказна, најголемите дружби се случувале во бифетово, во Драмски. Да, да, тоа во Битола, Битолски театар, Прилеп, сегде кај што остана бифето, да. Ние сега маната еве нема бифе и нема после проба или после представа одма гледаш некаде да отидеш. А битно ли е чоре да се седне после представа и онака да абсолютно се смират страстите, така да си кажеш, е, добро го направивме ова. Бифето е вториот или првиот дом во театарот. Секојаш доаѓаш, ќе отидеш, ќе се пресоблечеме, јас и ќе дојдам до бифето, ќе се напијам кафе. После представа, која сум пиел, сме пиеле. Таму е, се се случува. После проба, одиш, се караш, со мајки, со шајки, со се, за во интерес на пробата, на театар. Сега малку тоа се изгуби, времињата ли се такви... Се отуѓа луѓе? Не знам, јас не го чувствувам тоа многу. Зашто јас веројатно сум таков, сакам да се дружам. Не можам да, не сум сигурен, не можам да бидам конкретен, но со конкретен одговор. Ти беше едно време и директор на Драмскиот театар. 16 и нешто години. Да, па не е малце. Мислам дека тоа е златното време на Драмскиот театар. После 90-тите, на почетокот на 90-тите, тука беше златната ера. 83-та сум јас, после тој златен период на Ристе Стефановски, кој што беше пар екселанс директор во СФРЈ, тогашна. Јас го наследив него и многу работи кои што во тој период бев јас во Драмски театар, научив од него и после тоа ги применував. Наједноставно и најлесно е да бидеш директор во добар колектив, во талентиран колектив. Ти само треба желбите, тајните желби кои што ги имаат актерите, да им ги исполнуваш со добар режисер, дали е од Македонија, дали е од странство, дали е од тогашна СФРЈ Југославија, да ги донесеш добар текст, домашни текстови, добри текстови. Ние тогаш го одигравме Горан, Јордан Плевнеш го номиниравме, Сашко Насев го номиниравме, кој ли не? Тоа Венко Андоновски, што... ајде не зборувам, Русомир Богдановски и така натака, и така натака. Да, нека ми просто, ако никого испуштиш. Јас мислам нека сега ќе видиме еден изводок од култната драма Диво месо на Горан Стефановски. Сега не знам што точно има изведено. А тоа е со Сара.
Ова е Лиле Велянова, со која сега играмо. Да, ова ќе видите колку македонецот знае во тоа време. Да, тоа е баш е култна сцена. Драго ли ти е што беше дел од една... Како се чувствуваш кога знаеш дека историјата за оваа драма и она поставувањето на драма, па никогаш и да му помогнеш на индиректен начин на авторот на оваа драма да стане култен? Мене ми е драго што јас се пензионирам во еден култен театар. Зашто пред мене имаше многу луѓе кои што беа култ. Од Дарко, кажав, Гешо, Милица, Нада, Гешовски и така, ќе ги видите тука сите. Крум Стојанов, Илија Джувалековски и така, значи, нека ми извинат некој што ќе ги испуштам. Драги Костовски, ќе се сеќавам од време на време на секој. Значи, тие беа култ пред тоа. Ацо Јовановски. Култ беа, да. Стево Спасовски, знаете како, знаеш како јас, која сум дошел во Драмски, беше тоа Солунски атентатори. Па надвор стоја еден куп од прекрасни жени. Вриска. Вриска за да го видат него. После тоа добро, ние стигнавме. Никогаш не сме биле така да не да врескаат. Но трчале по нас. Дали е денеска така случајот? Јас немам таков впечаток дека има. Има како не. Како не. Се популарно Сашко Коцев. А, добро, да. Како не. Грешка. Не имаш, грешка, добро. Никола Ристановски? Немој. Како не? Мето Јовановски? Добро, така. Како не? Има? Имаш и значителни улоги на филм. Првиот твој филм во животот е исто еден култен филм, ама да не бидам досадна со овој зборов култен. Исправи се Делфина. Да, добро, таму не е... Немаш некоја... Некоја голема улога, да, игра па тоа. Но јас не сум играл во многу филмови, не ме мирисаат овој. Добро, ама го имаш најзначајниот Викенд на мртовци. Да. Добро, тоа од престава го направивме филм. Јас филмот го сметам техника. Зашто е навистина техника. Без таа камера, без светлото, лошо светло, лош камерман, лош директор на камера, отиде, што ќе покажеш, ништо не може. Не зависи се од тебе, веројатно. Исклучиво техника е. Колку подобра техника, колку подобри мајстори во техниката, толку подобар филм. Тоа е. И можда и заради тоа, јас сум го кажувал ова многу често, дека додека телевизијата е еден процес, можеш 20 минути, па и пола саат да снимиш во еден здив. Тоа е нешто слично со театарот. Во театарот кој ќе почне представата, нема да ја запреш на сред сцена, ќе ја запреш кога е направено од режисерот, односно од писателот. Втори чин, трети чин, така можеш да запреш, не можеш предходно. Уште една уникатност поврзана со тебе е тоа што ти заедно со Ванчо Петрушевски, Ѓорги Колозов и Гоце Тодоровски, така го направивте првиот приватен театар во Македонија Модро Окца. Тој не е прв, затоа што имаме театар 69 предходно исто култните, нели се јас ќе ги кажам, Гешовски, Милица и така натака, Крум и сите го правеле Дарко, го правеле тој театар 69, ним ми беше забранет, а ние и тогаш беше малку по стегнато за така се, како наеднаш некој, затоа го нарековме Модро Окце. Веќе ако не те пат, модри ќе бидеме, тоа беше Модро Окце. Симпатично некако. На Русомир Богдановски беше текстот. Го игравме во МКЦ, тоаш беше сегашен МКЦ, тоаш беше 25 мај. И тој беше отворен, многу отворен, јако викаа дека, нели, во времето на комунизмот било овако. Единствен режисер кој што е суден во тоа време е Любиша Георгиевски. За Свадбата на Мара во Битолски театар. Сите други што кажуваат мене ми забранувале, мене ми ова не е вистина. Му забранувале, директорите не ја пуштале представата и тоа. Единствен кој што е суден, со званична пресуда е Любиша Георгиевски, мојот многу почитуван пријател, другар, режисер. Да. Умешност ли е да имаш таа можност, односно да бидеш способен да искритикуваш се она што се случува во обштество во на еден
humorističan način? Pa to je потешкиот начин. Зашто тие, шум ќе го кажеш низ таква една конотација, посмешна, фарсично, гротескно, абе вика тоа таму се случува, не е тука. За жал, тука многу повеќе се случува тоа што ќе го одиграме така како што го одигруваме, отколку на било кое друго место. Шо расте, имале некогаш притисоци? Не. Ни сега, ни тогаш. Имавме за една представа Шушулеменко, ама пак е тоа од внатре, од самиот театар произлегло. Као што ќе спомнам за еден наш голем актер Шишков. Значи, Шишков да не направеа состанок тогашниот сојуз на комунисти, основната организација во МНТ, да не направеа, немаше ништо да биде. Зашто он не го ни направи тоа, ама имаше некои колеги кои што викаа дека опсул и така натака. Добра, а македончето си е шпион? Не е шпион, веројатно ние сакаме на туѓа сметка да живееме, ама тоа е... Јас ги жалам таквите луѓе. Не може како јас сега тука не можам, нели, пред овие камери да кажам многу работи, ама приватно јас ги кажувам, јас сум отворен човек, немам зошто од кого да се плашам. Добро, ворете да имаш свој став, па, тоа имаш е свое размислување. Ако не сакаш, зашто за вкусови ние немаше да разговараме. Индивидуална така категорија е вкусот. Така. Тоа некој му се допаѓам безгранично, на некој вика баталига тој, нема везе, аматер. Се почесто актериве влегуваат во политика. Едно време имаше и ти обштествена функција, беше заменик министер за култура. Велиш дека како заменик министер не можев премногу да направам затоа што не зависеше се од мене. Ништо не зависеше. Јас мислев дека ќе зависи од мене зашто јас сум човек во својата бранша, нели? Врвен според тоа што го имам постигнато во овие 70 години. Но, за жал, која ќе влезеш во политика, затоа сум си дал оставка и мојата оставка е во собрание, нели, одобрена. Би влегол од овој аспект повторно во политика? Би јас би влегол пак за тоа, затоа што таков сум. Секоја сум, верувам дека можам да ги сменам работите, но треба да ме слушаат. Тоа што ќе го кажам, да, така е. Инаку, тоа што ја сватив дека овие, не им е битно дали е Благој Чорески или Митре Трпески, не е битно кое е за нив. И сега не им е битно кое е. Така да... Тука не можеме нешто посебно да смениме. За жал. Ама затоа, оние дела што остануваат се многу поважни од се. Е, сега, дали може да го видиме клипчето со... многу се смеев, значи ги имам гледано 200 пати. За кое? Сега ќе видиш Балкан Бенд. Балкан Бенд? Балкан Бенд и тоа епизода... А, добро. Злате, нека моја мисли се јас одли. Да, значи... Хармоника Хохнер. Сакам да те прашам после нешто. Културта ја ширија. Е, тоа е маестралниот потек. Денес, на Северна, Република Македонија се рада. Ами, че тоа, нешто имаме, нямаме. Немаме, нормално, Благојки, па ова не е бугарска химна. Ами, чекай, ова е македонска фирма. Ова би там химна, бе. И јас сега ќе ви покажам како се пее македонската химна. Чуре, вие сте оваа тука екипа, синоним за една генерација, за еден стил, за еден хумор, кој што е само ваш и лично ваш. Како се споивте? Добро, ама улогите се ваше дело. Добро, ние го имаме тоа, ама ако немаш таков кој што ќе напише тоа и кој што ќе толку добро не знае што продрел во сите нас, Како ја направија таа спојка на сите тие ликови? Јас не ја знам приказната за започнување на... Ние прво женски оркестар, ова произлезе Балкан Бенд, е произлезено од женски оркестар. Може да го видиме се и за женски оркестар клипот паралелно? Затоа што тоа е фактички... Женски оркестар е од француски писател, ама сеја да ме утепаш не знам. И Сашко Насев направи адаптација на тој текст. И ние го завртивме ова диме
знаеше точно и точно не избра кој да бидеме, што да бидеме. Mm-hmm. Јас тука сум Благојка Чорова, mm-hmm, од Бугарија. Да, да. За две червени. Така, да, така беше. Ама тоа е, Саше не знаеше Насев и направи за сите. После ние додававме. Додававме. Ова е во Лисабон. Да. Снимено. Ова е баш во кафејана? Да, да, да. Па со се публика, со се се. Мислам, си седеа, си пија, ние глумевме. Чура, на вистина имавте напишан текст за луѓеве тука, за ова што да, го зборувате? Да, Сашко и... Насев, да. Цел време ми личи дека ова се нешто импровизирате и тоа е добро. Да, тоа е добро, ако така ти личи. Така ми изгледа добро, на мене. Да. Не, после додаваме која зборувам тука како ние сме ги отепале турците со фасула, аха, со сгравот, со тоа. Тоа све е додавано, додавано е ова тука. Колку има додавано, не знам дали го имате тој дел со... Сега му е мајката, со ја и Ванчо. От... Мислам дека... Ако го имате таму, Горан која дојде, тоа е негов текст. Аха. И Горан дојде да го гледа. Е, ова е. Ова е сега му е мајката. Горан која дојде, рече, кој го има пишен овој текст? Аха. Толку го имав ми измерете. Е, тоа е. Ви се лутат авториве, ако менувате нешто? Не, толку е тоа маестрално, па забораваат, мислат дека може би така подобро треба. Не е маестрално, ала сигурно сме го надоградиле со напоравоти. Со самото тоа што тој по дефолт не е пишано за мене, пишано е, му дошла и овај, инспирацијата и напишао. Ама ние сме го оживеале. Ова е Аеден ја снимаше и е одиграна кој знае колку пати. Да, да. Приватно ги прегледуваш сите своји представи? Знаеш да си наоѓаш грешки? Сега жена ми, бидејќи собира се кој што излегува. Ја поздравуваме твојата супруга, да, од цела наша екипа. 40 години ми собира. Ние сме толку во брак, 41 тераме. Значи, од тогаш собира, иначе не. Нема актер и Милица Стојанова, мојата прекрасна колешка, значи таа собира, таа енциклопедија, таа све, си што немате, и ако сакате да дознаете за себе, Милице, ало, Милице, абе имаш ти тоа, сега ќе видам, никош нема да те, да го имам, сега ќе видам и после ќе ти извади на CD или ќе го извади од тоа, ќе ти го, кај ќе бидеш, таму ќе ти даме. Колко е важна, чоре, домашната атмосфера, хармонија, да еден актер биде, да му биде олеснето, да не мисли дома што се случува, да не се секира. Најмно. Верувај ми, најмногу. Ако не била мојата сопруга Магдалена, не верувам дека јас ке сум бил ова што сум сега. Затоа што она ме ослободила од сите овај работи кои што треба еден маш, кои што треба да ги прави во домот. Не заради тоа што е маш или заради тоа, затоа што бракот е заедница помеѓу два карактери, заедница на маш и жена, која што е од Бога, од искона дадена. И тоа мора да го почитуваш. Ако не ја разбираш, не изе. И таа не те разбира, те нема да има брак. Добра, ма многу често... Любовта поминува, пет букви се любов. Разбирањето помеѓу двајцата е тоа кое што го одржува бракот и го прави. Ако не била жена ми, не знам дали ќе сум ги имал, зашто јас сум бил ослободен од се. Буквално се. Децата му израснаа, а јас сум бил на снимање. Те неготино, те таму, те ваму, те. Незината поддршка била пресудна за многу? Феноменална она, секојаш ме поддржувала. И ден денеска ме поддржува. Ништо без жените направите? Голема, голема сопруга. Ја поздравуваме Магдалена. Кажем, има нешто што во животот не успеа да одиграш, а многу посакуваше некоја улога да ја одиграш, а не ти беше понудена? Има, јас обично кажувам Ричард Трети. Не заради друго, заради тоа што ако сакаш да бидеш голем актер и да видиш колку Шекспир мајсторски го напишал за актер тоа, Ричард Трети. Стално го спомнувам тој монолог што го има Ричард Трети, кога на Лейди Ана и го убива сопругот, и кога доаѓа со мачот и вика, Лейди Ана, вие се сомневат, еве го, мачот, прободете ме мене. Ако мислите дека јас сум, тој, нели. Тоа е една страшна актерска
овај актерски лик, нели, за глумец направена. На Сухо Кобилин има Смртта на Тарелкин исто, која што не паднало да играм. Нема многу. Многу сум одиграл. Сум одиграл од крајни комедии. Сум одиграл лошо, а се одиграл и прекрасно, и за мене убаво, и за публиката, и за се. Мислиш дека ги искористи своите 5 минути во животот на правилен начин? Затоа што билиш дека секој од нас треба да ги искористи своите 5 минути. Јас мислам дека сум ги искористил, но тие не ми ги дале, јас сум си ги земал сам. Значи, мора, секој што доаѓа, се бави со уметност, мора да знае дека тој треба да ги земе 5 минути. Никој не ми ги даде мене. Јас сам ги зедов тие 5 минути. И која ги зедов, која видов дека се тие мој, јас експлодирав буквално, како да. Мојата прва награда е 72-ра година на млад борец. Знаеш колку си ја сакам наградата? Феноменална награда. Тогаш те откриват и со таа награда, бидејќи бев добитник на тоа, бев прв пат кај на роден денот на Тито. И вториот пат, 76-та, рецитирав јас, бевме од Македонија, Снеже Стамеска и Ристо Шишков. Рецитиравме само за него. Како беше тоа чувство? О, страшно. Јас дури се го носев. Не носете сме. Јас го носев детето од Кумровец до него. Он на кумровски му каже, тоа е сосема друг јазик. Добро. Страшно. И го носев до него, се поздрави со него и со Јованка. И тоа мислам дека раката се уште ми е од неговиот поздрав. Со прстенот. Колку било се поинако, колку поинаков систем и на размислување, на воспитување и се било поразлично. Чуре, како се релаксираш? Имаш ли некој свој ритуал дома? Како го поминуваш? Кога имаш слободно време? Ако ме прашаш за недела, јас усисавам тоа. Усисаваш? Усисувам, па ти си човекот, мажот на 21-виот век. Не, тоа го правам, зашто стварно го правам добро. Тоа знам. Аха, добро. Од време на време ќе им направам риба, тоа знам да го направам. Добро. А овие меса другите не ме пуштат, зашто ја сакам многу мируди, многу зачини. Натри не ме пушта. Шефот не ме пушта, вика, не ти, јас ке направам. Овој испит не си го прошло, за усисавање може. Тука имам нула. Инаку го поздравам мојот супруг, па да слуша како тоа го прават по искусни джентлмени. Не, јас ова не го кажам за твојот супруг, јас го кажам за сите. За сите, зашто, чуре, па... Не мора да значи. Нека учат од по искусните. Не мора да значи. Мене ме бива за риба, јас и сакам... И за усисавање. Да, и за... Не се вика усисавање, тоа е сабизам. Шмукање. Не, ни тоа. И па не знам. Не знам како... Ке го побараме. Правосмукалка. Правосмукалка е, ама како се вика тоа? Смукање. Право смукање, да, право смукање. Криво смукање нема, само право. Па прав, прав. Да, да, така е. Добро. Ако не станеше актер, многу беше логично да станеш актер и природно. Не сум можел да не станам. Природно беше да станеш актер. Јас сум од 4 години на. Имаше некоја резервна професија што би можела да бидеш? Сум бил гумец, као мал сум викал гумец. Гумец, добро. Јас сум бил од првиот ден, сум играл со татко ми. Татко ми почина млад многу, на 34 години, од рак на желудник. И се сетјам во македонска крва свадба, тој, нели, го играше тој бегот, и паѓа таму и се свиткува. Ја одам накај него, бегај бе, Ибри, ти си на сцена. И тоа ми е врежано, значи на 4 години уште не сум знаел да читам. Николај, на еден друг колега, Тома Видов починат и тој наш актер, Николај Видов, еден од големите психолози во Германија. Тој ми го читаше текстот, зашто тој беше поголем од мене. Така да не сум можел да бидам друг. Ти не знаеш за ништо друго? Не. И не сакам да знам за друго. Не можам да знам друго. Не ме бидува за јазици. Е, како беше министер, беше директор, те бидува, како не, како не ли тоа? Ама тоа е во за министер не, затоа што тоа што сакав да го направам не можеше, си отидов. А за директор, кои квалификации треба да ги имаш за да бидеш министер? Мислам, не е за избором. Да те слушаат, ако си стручнак, како што бев јас, требаше да ме слушаат и да го прават тоа што барав. Аха, значи, слушатели не те слушаат.
Добро, трга ме политика, не ме интересира нека премногу ја има. Е сега затоа што нашава емисија Улица Македонија мора да обработи некоја тема од Старо Скопје, ти си ми мислам дека таргет за таа тема. Имаш некој омилено место, ја затоа имаме и оваа фотографија. Овдека, во овој стариот, сега ќе ти кажам, во овој стариот, ден денеска го има мирисот на јавнија, на телешка, ама тоаш не беше телешка таа, беше од некоја буша, како прстот беа тие од месото. Тука, на R1 купони има мојот татко, Оливера Филипова, една стара актерка, почината за жал, лесна и земја, таа ме однесла тука да јадам, зашто близко до театарот, нели од оваа страна, и ме однесла тука да ручам, бидејќи татко ми, мајка ми имаат проба. Ево ова иста зграда. Имаш некое омилено место, некоја омилена приказна од Старо Скопје. Како го паметиш Скопје? Или дали се сеќаваш можеби на твоето прво доаѓање во главниот град? Јас, значи, роден сум 47-ма, а сме заминале 51-ма. Јас не можев да ги најдам тие слики, тие ги има кај мајка ми во Битола. Кермес. Јас стално сум на кермес, со долга коса до тука, златна, златеста, буквално златна. И стално сум така сликам, зашто, да, лют, затоа што сум барал ке бабчиња од кермес, а мајка ми нема време, ќе мора да си одиме на проба, ќе оди на проба, и стално сум бил така лют, зашто не ми дале ке бабчиња. А Скопје јас не го знам многу, сега да, ама сега Скопје, сега веќе не е ни моја Скопје. Веќе не е моја Скопје, зашто тоа јас што го памтам, откако сум дојден, веќе е толку завртено наопаку, како чадор која ви дува, која мислите дека ќе се спасите со чадорот, ќе дувне малку ветер, ќе го преврти крај. Затоа што на почетокот исто кога те најавував, односно кога кажував за тебе како мој гостин, реков дека работиш со Елан како да сега почнуваш, да ја почнуваш својата кариера. Она што ние можеме како Улица Македонија премиерно да најавиме и многу ми е драго дека ги имам првите пикантери, милувам да го кажам тој избор, да, така добро. Новинарски малце звучи, ама ајде. Имаме нешто што досега не можеле да го видат нашите гледачи барем до овој момент, односно делче извадок од една нова серија која што ќе се емитува на Сител телевизија, се вика Операција Диамант. Да. Имаш тука многу интересна улога. Јовчо од Прдејци. Јовчо од Прдејци во свилени пижами. Да, па се не е. Секој наш македонец кој ќе отиде надвор све у свила. Ги имаш сите моменти на тебе, да, како види, треба види, да изгледа. Види сатот, види злато, види. Да. Види злато, види како играме со Данчо. Ова ексклузивно луѓе ова... само во наша емисија. Million dollars business, my friend. А зборуваш и англиски? You have... Тешко. 10%. Come on, you're a Macedonian freak. 10%! Ова е вистинска, женската. 25, at least. If you work with me, you work with the best. The best has a price. Што е содржината на серијава, ако нешто може малце да откриеме, не како знам, најава? Не знам дали како... смеја да откријам, ова е Јовчо, јас тоа што го играм, Јовчо од Прдејци, заминал во Америка и се занимава као со голем бизнис, у ствари не се занимава со бизнис, има една љубов која што му е таму, Мирослава се вика, и која што се би направил за нејзе, нели, ја вика Диамант. А кој Диамант ќе биде, дали тие стаклените кои што ги купува, или таа му е Диамант, ќе видат гледачите. Добро, види, многу сме нетрпеливи да чуеме. Пиджам, пиджам, свирен. Тоа се тие пиджами за кои што зборував. Та, Ирена не облекува таму и не се облекува, Ирена, костимографката. Може да поздравиме екипата, кој е дел од екипата, освен Кате Шектанска и Данчо Чевревски? Да, не, Данчо Чевревски, Зоран Лјутков. Добро, проверена екипа, значи. Нино Леви, да, Игор Ников. Да, Горан Ников, пардон. Кој имаме друга, Кате, ја спомнавме Шектанска? Да, да. Јас играм исто. Има доста од колеги. Како беше атмосферата на снимањето? Супер.
има 10 епизоди, тоа го знам со сигурност, и тоа сме име да го кажеме. Ние тие ви ги пуштаме сега, ама уште 110 имаме во план. А, тоа е само како најава. Тоа е најава, колку да... Ние сме како турските серии. Еднаш почнеме, после нема запирање, ба како. Јас ти посакувам, односно и посакувам на цела екипа операција Дијамант да стане култна, како веќе што започнав мај да завршим. Да, да стане култна серија, како што ја паметам ја Салон Хармони. Не со нешто со што јас израснав. Да. Колку емисии има Хихирику? Хихирику има не со мене, ама јас сум веќе 30 години таму, значи околу 40 години има. Па не знам колку илјади. Не се ни број повеќе. Не можам да ги бројам. Ние снимаме секоја недела по една, значи 40 години, колку месеци има во тоа. Многу не ми оди математика, многу се, ама да. Многу се, дај Боже, да постигнете толку... Па да ако не па и да се живи. Продолжи прво традицијата. Прво карадак да ни е здрав и жив, па ние да сме здрави и живи, снимателите и така ќе тераме со емисијата, не е проблем. Чуре, не знам што да ти посакам. Мислам дека се што еден среќен човек во животот треба да има, не зборувам за пари, не зборувам за финанси, зборувам за реализираност како личност, да го работи тоа што го сака, да има голема фамилија, внуци да. И да биде исполнет со сам да си ја прави позитивната така, енергија. Така. Ти тоа се го имаш. Само нека те служи здравието. Така, еве ми е генерацијата. Ете, а генерацијата... Внука ми Гала, да? Две години која била, внук ми Миодрак и син ми на Матурска. Е, можема ти посакам уште повеќе внуци? Па јас би сакала, ама ни ќерка ми, ни другата внука во Битола на брат ми, Лина Чоревска, која што е актерка, која што е една спона веќе сега меѓу нас, старите, еве брат ми замина во пензија на 15-ти. И јас би сакал. Имам, еве, 70 години, дока и 90 ќе чувам. Ама немаш тоа... многу време за чување внуци, затоа што го работиш. До 90 ќе чувам, после тоа нека му ја мислат другите. Добро. Ти благодарам што прошета низ улица Македонија. Ми беше на вистина чест што беше тука. Благодарам што ме поканивте и баш ми е драго. Ми представува особено задоволство. Нема овдека... Не, е, знаеме дека не си таков. Нема тука. Стварно ти е убава. Ти ги гледав јас уште емисиите во... Тоа како со Шанк што беше на да. Улица, не знам како, не ми текнува како се вика. И ти покаже еден убав овај водителски шарм кој што некој не може тоа да или го имаш или го немаш. И го имаш тоа и можеш да. Она ќе да го запаметам што го кажа ти благодарам на убавите зборови затоа што ми значат. Не ти правам лице, не, не знам дека не ми тоа, правиш лице. Што има камери. Но па си ти. Ке го запомтам ова што го кажа денеска, експериментирајте. Особено во оваа работа нашата. Да, да. Секогаш се експериментира и се бараш себе си. За да стигнеш до целта. Ако не експериментираш, сите научни достигнувања се преку експерименти. Не е ништо паднато одгоре. Све е со експеримент. Колку повеќе експериментираш, толку повеќе навлегуваш во едно огромно пространство од кое што, ако го најдеш, тоа што си го барал, ќе биде среќен. И тоа е убавината на нашава професија. Што стално, незадоволство стално. Ама затоа, ако ќе направиш нешто убаво, се чувствуваш крал, малко е крал. Чуре, ти благодарам што ни ја донесе цета мудрост. Да се здрава и жива, и уште многу да се гледам. Јас уживав, ужива и нашите гледачи. Што да ви кажам, луѓе, уживајте, напите се чаша винце, сабота Абсолютно. Вечере. Мислам дека е идеална комбинација, гушнете го тој што е до вас, сакајте се, ширете љубов и слушајте убава музика. Čeve slaše Ohridsko to jezero Nasproti na jezeri bari Ribari Ribari Stari drugari
ribari, stari drugari, krotko veslajte kaj će to. Tuka Glaječki, Glaječki vezar.